Денеска во дворот на Основното училиште Марина Попиванова, ученици и наставници го реализираа најавениот осмомартовски базар, кој што се организира по повод Меѓународниот ден на жената, 8 март. На базарот беа изложени рачни изработки креирани на заеднички креативни работилници на учениците заедно со родителите и наставниците од Кочанското основно училиште. Директорот на училиштето Благој Петров задоволен од успешно реализираната активност. Денеска, значи, го организираме, како што кажавме, пазарот, нели, на жените или пазарот на можности за 8 март, за Денот на жената. Значи, како што можете самите да видите, значи, и ќе видите сигурно на нашите штандови, изработките на самите ученици и родителите што се потрудија стварно максимално. Дури и јас сум пријатно изненаден од толку многу изработки што имаат направено за овој ден. Се надевам, еве и времето не послужи, значи убав сончев ден, пред осмомартовско расположение и се надевам дека ќе помине сѐ во најдобар ред. Собраните средства од осмомартовскиот базар ќе бидат искористени за помош на ученици од социјален ризик и за организација на патрониот празник на училиштето.